Преседан направила Сања Лукаревска, носител на листа за изборната единица 3 од Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи снимила политички спот во општинската институција, реагираше денеска градоначалникот Дејан Владев. Имаме преседан што кандидат, а и актуелен министер, мислам дека е, да користи вакви работи, вакви долни работи за собирање на дневно-политички поени, е недозволиво. На ваков начин не смее да се печелат политички поени и кршат правилата во изборен процес. Вакво непочитување прво на локалната самоуправа, на Домот на културата, а и се разбира на целиот изборен процес е недозволиво. За Владев е преседан и мешањето на културата со политика. По мене вакви работи не треба да се случуваат, посебно во да се меша култура со политички работи. Решението на проблемот Владев го гледа во реакциите на Државната комисија за спречување на корупција и Министерството за внатрешни работи. И повикувам јавно и Министерство за внатрешни работи и Државната комисија за спречување на корупција да си ги преземат соодветните дејствија за да проверат кој, како, зошто без дозвола влегол во простории на локална јавна институција. Од друга страна, Лукаревска ги отфрла сите обвинувања на градоначалникот Владев. Затоа што тој спот воопшто нема никаква политичка задина, нити има употребен слоган од политичка партија, нити има одредена пратена политичка порака. Напротив, во разговор со прекрасниот режисер Елисеев, тој самиот ни овозможи да бидеме во таа аматерска сцена присутни, сакајќи да промовирам само една убава, успешна приказна од Свети Николе. Ниту политика, ниту пропаганда, ниту нешто кое што се однесува на парламентарните избори. И уште една забелешка, јас не сум министер, туку сум директор на Управата за јавни приходи и носител на листата во изборна единица 3 од Коалицијата за европска иднина. Но овде, во тоа видео, сакав да ја покажам човечноста, емпатичноста, во она што значи дека имаме уметници со кои што треба да се гордееме сите.